Обвинувањето на Младинскиот форум на ДУИ за, божем, злоупотреба на средствата од продажбата на локалите на јавното комунално предпријатие Тетово, кои се наменети за изградба на Тетовскиот водовод, се неосновани и политички мотивирани за изборна кампања, се вели во демантот од секторот за финансии и буџет во Општина Тетово. Го отфрлуваме како невистинито таквото обвинување и им даваме до знаење на јавноста дека одлуката за продажба на локалите е донесена на седницата на Советот со кој раководеше ДУИ. Ја известуваме јавноста дека средствата од продажба на овие локали се наменети за изградба на Тетовскиот водовод и се содржани во буџетската ставка со намена и истите не можат да се користат за друга намена. За истото во секторот за финансии на Општина Тетово има евидентирани докази врз основа на кои било кој може да потврди трошење на тие средства, стои во демантот на секторот за финансии и буџет во Општина Тетово.